Бали, добре, ти иди седи сад, овакво. Слушай, го гледаш е да десницата табо. Ово што е, че идеш сад табо, че му се залепиш на тој дидаската в пластер. Цело време, као седат че го пратиш, слушаш. И онда, ко че биде, че начекаш еден бобенат, ко че бидете сами, идеш, дай му ги овие 200 марки, му ги дужам 3 месеца. Ајде, шпит! Вози ме у хотел Хилтон, разбираш? Нема грешка! Арно ми кажа, Блажо, разбираш? Само полека говориш и всеки те разбира се. Много голем град, вие Лондон, разбираш? Много е голем. И ако не го познаваш, може да се изгубеш у него. А која е таа реката тамо, разбираш? Не ја знаеш, не си од тука. Е, тоа таму, ко гледаш ти големото, тоа е Биг Бенот, разбираш? Не сум знајал, разбираш. А тие таму споменикот, го гледаш ли? Гледам го, разбираш. Е, тие споменик е на еден генерал Нелзон. А која таа жената таму, разбираш? Да, плавата со лотните. Та, разбираш. Бабичката. Та, шо изгледа како бабичка, разбираш. Тоа е кралицата Елизабета II. А шо се тие околу неа, разбираш? Па тоа са и нејзините пиони, ланфери и по некој топ има. Разбираш. А далеко ли е хотело Хилтон, разбираш? Още малко, тука само да завртеме десно и стигнаме. А, тука сме. Много ти фала, разбираш. И ти ли си дойден на симпозиумот? И аз сум, разбираш. А от дека си? От Македония. Од Македонија? Да, разбираш. Ами шо не кајш да го имам? Ами јас од Македонија се сокапаме англиски зборејачи пола хадрија на морска размериме, They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Кај си, бе, перове да ти? Еј, дечки, извиди, болив те бисер дека не друга. Шо удараш толку јако, бе? Шо има везе која? Шо ти е галја, како се поздравам со мој другари, бе, селјачи Шведо? Ајде, бе, губи се таво, ева те. Селјачи реди, што брза, бе, што се бешеш у тук животи? Ке те питам тебе, како се поздравам, ева те. Ти, де вас пита да работа, ева. Дечки, ти у телевизија не работиш, бе? А? Да шо ти личам ја тебе, бе? Губи се, бе, зев да ве бразба псите тука, бе. Ту, бе, не вас питаре, бе, кај отиде, бе, веко, бе. Купив во мода, овие што се во мода. Ајде, на Македонија, напред, напред. Да тресиш, да тресиш. Е, ова изгледа како перка, море, е. Како перка од брод.
Kako, kako, abe dosta? Si tu? Abe ne mrdajte se. Či put? Kako perka od brot izgleda tova, kako perka? Ako... Dosta ve, perka, perka! Dosta sedi dol! Ovi je Makedonija, Makedonija, naprijed, trčajte si te lamu, lamu! Ako mu gistajš ovije, račkite od perkata će izgledit kako Japoncite. A nije, ne sme Japanici, majku mu cara. Trebalo, hajde pance, pance! Abe pance, košarka igran? Ne, waterpol igrat, pance! Добър ден. Добър ден, разбираш. Де, турено ливче за гласане. Чекай бе, дечко, разбираш, документи, кой си, легитимат. Де бе, мене не ме знаеш да го имам. Петелко, Петелко. Гледа там, айде, под па. Нуре, нуре, под па. Айде. Петелко, Петелков. Бой умре. Како бе умре? Како бе? Петелко, Петелков. Бой умре пред 2 години. Ова е шуми. Ова е дух, бе! Дух, бе, бих! Я трум на лук, вампир. Опа! I don't speak English very good, but understand everything. Шо вика? Шефен, изгледа сака се жени човека. Okay, everything okay. Is okay. Чего жени? Okay, mister. We are very big American Greek company and yes. We are here in Macedonia. Ohi, ohi Macedonia, Skopje. Yes, in Skopje. Шо вика? To have a business with you. Шеф, no. Сака да каже, они са тука дойдени како странци, условите са на странци на ден и тука, и пошто тука условите са много консистентни, они сакат да ги направят още по-кохерентни, разбираш. Така да помогне да инвестирате. And from Skopje, to have a business in Bulgaria, in Albania, in Greece, yes, with Yorgo, to have a strong business, you know? Шеф, сака да каже, yes. Гот, сака да каже, демек, българите биле глупаци, они били у Бугарии, сърбите биле глупаци, да. Албания биле глупаци, ние сме биле глупаци, ама ние сме биле некако най-така погодни за Телегим, да се инвестира толкова у бизнес. Оди се констатация, браво. Ние сме малко време, шефе, да му залепаме една. Телегим, благодаря, брожи, брожи. Do you have any project, any program, you know? Шефе, шо планираме, ние имаме ли нещо програма? Плапи, деве програма, шеф, нямаме. Програмата от 5-9 за 200. Шо програма, разбираш? А как е програма, бе? Я ще ти обяснам кратко. Елаборат. Yes. Yes. Explanation, разбираш. Explain, разбираш. Yes. Ние, Explain. Нашата фирма. А фирма, разбираш. Овие услови на работене, значи у криза, делуваме новия простор. This condition, normal price, разбираш. Okay. Normal okay. Price. У нормални услови, кобирамо целени, да не е криза, че да ловаме на вие простор. Special price, разбираш. Окей, okay, special price. Special price. Окей. What are you doing, Ре? After you. Чакай ме, разбираш. Ако ви, American Greece фирма, не помогнете нас, паричка, како кам. Money, help. Yes, ни че да ловиме на вие простор. Business. Price for you. This is for you price. Oh, this is... Normal price, special price. What, special are, price. What yes. Are you talking, Re? Yes. You're after. But tell him, you're a very small company, Mr. Sashko. Шо вика? Very... Hey, but, да не веруваш, избираш. Вика, демек, ние сме били много мала, демек... Демек, ние сме били толкова мала фирма, ние колко ще са они голема. Ние сме били. Жмол, жмол. Ние сме били мала фирма. Шеф, да му залепаме. Море. Yes. Жаба. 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 What is... Е, не ме разбира нищо. Кажи му дека и жабата е мала, ама волкава уста има. Чакай, му обяснам, шеф.
Listen, man, listen, разбираш, listen. South. South, разбираш, south. Fly, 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 разбираш. Тък, разбираш. Аааа, разбираш. Тук